Општина Чешиново Облешево веќе трета година е членка на Меѓународната асоцијација за заштита на штраковите. Неколку населени места во општината со својата местоположба и природните потенцијали се расадници и заштитници на штраковите. Општината ќе ги обележува соодветните локации во населените места каде што постојат гнезда на штраковите. Со цел штраковите да не страдаат од електричниот напон, а и да се избегнат дефектите на електричната мрежа, пролетва во пресрет на доселувањето на овие преселни птици, Општина Чешиново Облешево во соработка со ЕВН спроведуваат акција за поставување на платформи на електричните столбови, погодни за подигнување на гнезда. Целта на акцијата е оние гнезда кои што прават проблеми на електричната инсталација, а воедно и прават проблеми во домаќинствата, на електричните уреди во домаќинствата, да се променат, така што се подигнуваат тие гнезда малку на повисоко, со тоа што доаѓа до заштита од паѓање на делови од гнездата на електричната инсталација и се заштитуваме од штети во домовите. Засега се сменети платформи во село Облешево, село Чифлик и Жиѓанци, понатаму ќе продолжиме со менување на платформите како на дрвените, така и на бетонските електрични столбови. Оваа активност е нов придонес во создавањето услови за егзистирање и размножување на екзотичните птици, кои на овие простори имаат вековна традиција. Инаку, Општина Чешиново Облешево е дел од семејството на населените места и реони во кои овие преселни птици се одомаќинети и претставуваат своевиден символ на еколошки здрава средина.